ДУИ на денот кога синдикатите организира општ протест, го праќа Арбер Адеми да го извести професоратот дека во овој период не може да се потпише колективен договор поради изборниот процес. Затоа ние како ВЛЕН упатуваме неколку прашања до ДУИ. Зошто Талјат Џафери не го потпиша колективниот договор пред да се распишат изборите, како тоа што го направи со Универзитетот Свети Кирил и Методи? Зошто го праќа Арбер Адеми да се поигрува со колегите во Универзитетот во Тетово? И против кого протестираа пратениците на ДУИ? Дали против техничкиот премиер, кој во времето кога беше претседател на собрание, одби да потпише колективни договори со државните универзитети во земјата?